на ниво на системски решенија контра пандемијата, мислам дека нашата држава воопшто не се разликуваше ниту од обкружувањето непосредно, ниту од другите држави во светот, повеќе или помалку. Практично, јадрото на таа политика, на тие политики, на тие мерки беше беа препораките на СЗО, на Светската здравствена организација. Но нормално е дека во држави кои немаат такви ресурси и држави кои се практично во историска смисла колку вчера осамостоени и немаат и полога институционална меморија, да планираат на стратешки начин следниве децении и децении, дека ќе се случуваат вакви испади од системот, да ги наречам. Значи, во делот на примената на мерките, мерките беа тие. Во делот на примената на мерките ние потврдивме, како држава зборувам, но тоа не е потврдување на владата во целина, потврдување на некои важни сегменти од општеството и се разбира потврдување на дел од граѓаните кои се уште и ден денеска не се свесни дека тие мерки мора да се применуваат, тоа е единствен начин за превенција на оваа зараза. Јас мислам дека делови од владата со тоа што селективно ги применуваа прописите и мерките и законите во однос на верските заедници конкретно, мислам дека дополнително придонесува да се шири вирусот. Меѓутоа, не можете да ги исклучите од одговорност и клучните верски лидери или поделни регионални верски лидери во ИВЗ и во МПЦ, кои постапија комплетно неодговорно кон собственото здравје и здравјето на верниците, меѓу другото, кога повикуваа на чествување или следење на тие црковни или, не, или верски протоколи, без комплетно почитување на препораките. Се разгорува ли национализмот сега пред избори? Знаете, мојата теза околу национализмот пред избори, сум ја кажувал и порано и низ годините, не мислам дека игра битна улога, битна или доминантна, ниту пресудна улога за тоа кој ќе биде изборен победник. Вакви одредени изблици на национализам, кои се мене ми се чини свесно медиумски насочени, за да постигнат ефекти кај таргетиран дел од популација,